me interesira prilično, do tamo li se stigna da работите za da govorime za sloboda I smrt? Se pak prilično radikalno zvuča takvite zborovi izgovoreni u javnosti. Da. Мислам дека до таму е ситуацијата во македонското општество, македонската држава, со состојбите на теренот секојдневно потврдуваат дека е настапено комплетно мртвило. Кога зборуваме фигуративно, кога зборуваме за мртвилото во економијата, во земјоделието, во сите сегменти на нашето живење, ако сакате и како психолошка категорија, кога гледаме измачени луѓе, луѓе кои се наоѓаат во апатија, во депресија, во безнадежност. Се до тоа зборува дека навистина од едната страна ја имаме смртта. И што се случува, како што еден од моите соработници кажа, што се случува кога престанува државата, што е ако не е жив организам да функционира државата, кога престанува да функционира телото, настанува смртта. Виталните функции на државата. Во Република Македонија, навистина, виталните функции на државата се загрозени. Во Македонија денеска слободно можеме да кажеме дека е државата во банкрот. Во една таква ситуација, навистина, немаше алтернатива на сето ова што денес го гледаме, е алтернатива е слободата. И затоа, во вториот дел на кампањата, одиме со слоганот «Избери слобода». Таа не останува како избор, слободата. Настапувате доста остро кон вашиот сопартијец, бивш господинот Груевски. Потребно ли е таква една реторика во оваа предизборна кампања? И зошто од друга страна па Груевски вели дека вие всушност не му должите? То видите, мислам дека е тоа примитивно ниво, кога еден премиер во заминување на кого денеска кој е во нокдаун, денеска почнуваме да му броиме 9, па 8, 7, 6, 5 и така натаму, и да користи цел една државна машинерија со која треба да се оцени ликот на политичкиот противник, да се вклучат и пироманите од партијата, и партиските војници, зомби, да палат плакати и така натаму. Не може Ljube Boskoski кон него да се однесува како англиски джентлмен. Се разбира дека треба да му одговориме не за тоа што јас имам против Никола Груевски, јас сум човеколюбец по природа, јас сум верник, нашата партија е Демохристијанска народна партија. Јас апсолутно немам ништо против Никола Груевски како човек. Јас имам против неговото политичко лудило, бидејќи ова влегува веќе во сегментот на политичкото лудило. Некој така да се однесува и да мисли дека може да добие после толку измами на собствениот народ трет мандат, не мора да му кажеме Никола готов си. Ти можеш што сакаш да правиш. Можеш да го влечеш и Мане Јаковлевски, и Драган Павлович Латас, и уште некои фигури, па сега има најнов шегобиен трик, па секој ден поеден од мојата партија му преминува во ДПМНЕ. Така да за овие 9 дена може дури 9 луѓе да преминат кај него кој нема нити допирни точки со Обединети за Македонија. Јас не зборувам, да направиме една јасна дистинкција, јас не зборувам за Никола Груевски, јас не го напаѓам Никола Груевски, ја напаѓам неговата политика со аргументи. Од една страна и од друга страна нудам на вистина дека ние, Обединети за Македонија, можеме да извлечеме Македонија од ова мртвило, да понудиме слободата која ќе се случи на 5 јуни. А што е слободата? Слободата различно е, тумачат филозофите, ја толкуваат филозофите, но она што навистина му е потребно на нашиот народ во овој миг е да се ослободи, од заканите, од правењето на списоци, од кодошењата, дека комшијата припаѓа на друга политичка партија. Нашата слобода значи релаксирање. Во ситуација кога имаш релаксиран народ, тогаш можеме да зборуваме за високите вредности на демократијата, на западната демократија, на Европската унија, на она на што се базираат човековите слободи и права, и најважните 4 слободи на кои се темели и самата Унија, а тоа е на движење, на луѓе, на капитал, на добра, на стоки и така натаму. Важите за еден од главните играчи на политичката сцена, посебно во десницата, ке се согласите на овие избори, како никош до сега не е фрагментирана така
десницата кај нас, постојат неколку опозициони партии кои што претендираат директно на премиерот. Зошто не се случи обединување на опозиционите десни партии? Тука е ВМРО Народна партија, тука е Филип Петровски и неговата партија, тука е исто така партијата на Бранителите. Видите, ние овие партии се појавува по свестум, се уште не се профилирани, освен партијата на господинот Додовски, ВМРО Народна партија. Ние, навистина, со овие, со Филип Петровски, нема ја знаеме ни политичката определба, нити дали е десно, нити дали е лево, нити која му е концепцијата, која му е визијата и така натаму. Со достоинство, до последен момент не знаевме, формирали партија, господинот Стојан Чангелов не формира партија, и не можеме ние да се обединуваме со такви маргинални политички структури кои во десницата не можат да освојат навистина гласови со кои обединети заедно можеме да го срушиме режимот на Никола Груевски. Ние сме убедени дека сме најмоќната политичка сила во момент, најбројната партија од условно кажано десницата, бидејќи за тоа имам своје размислување околу таа поделеност на левица и десница, што значи денеска во Македонија левица, што значи десница. Моите ставови би се познати. Из историјата се видело оние што биле екстремно леви станале екстремно десни, оние што биле екстремно десни станале екстремно леви, примерите со Де Гол. Сакам да ви кажам дека тука не гледаме ние ниту имаме допирна точка, посебно се разликуваме во природот кон решавањето на прашањата. Например, партијата на Љупчо Георгиевски е за безусловна промена на името Република Македонија. Ние не сме за промена на името Република Македонија. Тие се безусловно за поделба на Македонија по територија меѓу албанците и македонците. Ние сме за да живееме во заедничка држава. Немаме навистина идеолошко ништо допирно, ние сме за Македонија, во нејзините навистина признати меѓународно признати граници. Со Никола Груевски тој е обид за десничар, како што има обид да биде и диктатор во се, во неговиот живот е обид да биде боксер, а сега е во нокдаун, уште 9 му почна одбројувањето, уште 9 има. Така да, навистина немаме со такви фигури на политичката сцена кои немаат став, кои немаат визија, кои не знаат кои се стратешко важни прашања на кои можеме да обединиме еден концепт, нема зашто да зборуваме за обединување. Да се задржиме уште малку на оваа политичка борба. Се работи за третата изборна единица, според многу таа е пресудна и на овие избори бастионот на десницата, односно на ВМРО, на бидејќите избори. Што би било за вас успех во третата изборна единица? На што типувате, односно конкретно колкав дел од избирачкото тело? Па јас мислам дека ќе ми се повтори 2002 година, тоа е минимум што очекувам. 2002 година, кога ги изгубивме изборите, кога сама победи, јас освоев 8 пратеника или во гласове околу 73.000 гласа. Председателските избори исто така покажа дека во третата изборна единица можеме да очекуваме на тие гласови од парламентарните избори 2002, бидејќи на председателските избори освоивме околу 50.000 гласа, тука не ги рачунавме и оние 40.000 украдени гласови. Така да очекуваме навистина за нас таму ќе биде победа ако ни се повтори резултатот од 2002 година. За нас можеби нема да биде голема победа да ни се повтори и резултатот од председателските избори, но и со тоа ние навистина ќе биде од нашите редови ќе биде мандатарот на едната влада на Република Македонија. Ние ќе формираме владата, ние да нас да не бираат, ние сме тие кои ќе бираат новите избори. И последно прашање, пред неколку дена на митинг отворено кажавте дека немате намера да коалицирате со бивши премиери, па макар биле од левицата или од десницата. Да. Дали тука ја вклучувате и Радмила Шекеринска? Па не се работи, тоа е веќе дел на нашата постизборна стратегија после победата, но едно е сигурно дека со досегашните премиери кои учествувале цел еден мандат во власта, немам намера да коалицирам, нема нашата партија намера да коалицира, а отворени се можностите за коалиција после дефинитивниот пад на Никола Груевски,
со евентуално пратениците кои ќе бидат од ВМРО да помане во тој период оставени на милост и немилост, да сватат дека единствената навистина опција каде што природно им припаѓа се обединети за Македонија. Значи сите опции се отворени после изборно, но под услови кои ние ќе ги поставиме. Ние не можеме да зборуваме пред преполните плоштади за една концепција, а потоа да ни биде важно по секоја цена да бидеме во власта. Не, под услови кои ние ќе ги поставиме, да. Под услови кои нема да се прифатат, нема да прифатиме коалицијски партнер. Ке имаме ли кратко, ке имаме ли фер избори на... Па ние веќе немаме фер избори со палењето на плакатите, со нападите врз нашите активисти, со заканите кои секојдневно доаѓаат и така натаму и така натаму, со бруталитетот, со измислените афери кои не се темелат на никаков доказ, освен на вербално. Дали барем тоа... очекувате мирен изборен ден? Па мислам дека ќе биде мирен ден и дека можни се можни некакви ситни инциденти, но ние сме на овие избори како меѓународната заедница, исто сме набудувачи, немаме статус на луѓе кои можат директно да бидат во бирачките одбори, но мислам дека и од таа позиција, со тоа што ќе можеме на крајот на денот да учествуваме во пребројувањето, да набудуваме пребројувањето на гласовите, ќе биде за нас исто голем успех. Односно, ќе биде за нас гаранција дека изборите се одвиваат демократски или не. Благодарам многу.